Зборуваме за убави работи. Значи, јас, дечки, од дете сум обожавател на Гинисовата книга на рекорди. Значи, сакам да читам за овие рекорди, бидејќи се стварно луди, се многу интересни. Налетав на информација за дечко од Скопје, ова е вистина, што направил огромна штикла за во Гинис. Само не знам зошто се игнорираат некои други македонски рекорди за во Гинис, на пример, зошто ги Иванов да не добие рекорд за најдолго чуван мандат или Тамара Тодевска, тоа и како го има рекордот за вечно второ место на сите фестивали. Да. Гинисов рекорд. Тамара е толку многу посветена на оваа позиција, што дури и второ дете во фамилија. Браво, Тамара! Тоа е тој вице шампионски дух. Саше Политико пак исто држи рекорд. Да, тој има рекорд за најмногу добиени шамари во кариерата. На камера. Оваа бројка е толку висока што Саше добил понуда за соработка од една крема за шамари. Имено го побарале да им биде заштитно лице. Мелита веќе долго време држи страшен рекорд со објавено во просек по едно селфи на минута. Но ова за неа е остварливо затоа што, не знам дали знаете, она не работи сама. Не, има навистина огромен тим еден во кој членуваат Мелита, Мелита втор профил, трет профил, Мелита пополнет профил и Мелита неофицијален профил.